Невремето и поплавите во некои делови на Грција беа кобни за три лица. Во градови на Пелопонес, 62-годишна жена, 90-годишен маж и 80-годишна жена биле пронајдени мртви во нивните домови во три различни случаи. Тројцата имале здравствени проблеми и не биле во можност сами да излезат и да се спасат од поплавените станови. Во близина на Солун пак од вчера, една 60-годишна жена се води за исчезната, откако со автомобилот се заглавила во поплавена улица. Грчките служби го пронашле возилото, но не и жената. Силниот дожд поплави делови од Пелопонес, но и села во околината на Солун. Локалните власти бараат да се прогласи вонредна состојба, додека пак противпожарните служби во градот Каламата, каде што цела ноќ врнеше, улиците се претворија во реки, а се поплавија голем број домови, добиле над 200 повици за помош. Пожарникарите на Пелопонес добиваат засилување со служби од Атина и околните места. Голем дел од селата во близина на Каламата се отсечени, а непрооден е патот и до локалниот аеродром. Слична беше ситуацијата и во пошироката област на општина Солун, каде што до 10 часот утрово во противпожарните служби се јавиле 500 граѓани за да побараат помош. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска.